И оваа година ќе има доволен број вакцини за сите граѓани кои што сакаат да се вакцинираат и со тоа да се заштитат од сезонскиот грип. За регионот кој што го покрива Кочанскиот центар за јавно здравје, односно градовите Виница, Македонска Каменица, Делчево, Пехчево и Берово, лани беа набавени вкупно 2400 вакцини. И оваа година се планира слична бројка, информира в.д. директорот на Центарот за јавно здравје Васил Пендевски, кој истакна дека околу 1700 или 1800 вакцини ќе бидат бесплатни за сите хронично болни кои треба да се вакцинираат, а останатите ќе бидат на комерцијална основа. Со оглед на тоа дека оваа година вакцината е четиривалентна и со висок квалитет, директорот Пендевски истакна дека ќе биде поскапа од досегашната која изнесуваше 400 денари, но цената сѐ уште не е утврдена од страна на Министерството за здравство. Горан Николов, одговорен епидемиолог за регионот, истакна дека набавката е во тек и дека вакцините се очекува да стигнат во првата половина на месец ноември. Стартот на вакцинирањето ќе биде определено во координација и со инструкции од Министерството за здравство, а граѓаните преку медиумите на време ќе бидат информирани еден или два дена порано. Инаку, минатата година имаше голема заинтересираност за вакцинирање и во првите три дена од почетокот на вакцинирањето беа потрошени повеќе од половина од набавените вакцини. Големата заинтересираност за вакцинирањето најверојатно се должи на подигнување на свеста кај луѓето за заштита од сезонски грип, како и на досегашното искуство на граѓаните со вакцинирањето да немаат мака и проблем со грипот во текот на зимскиот период. Вакцинацијата е превентивна заштитна мерка против грип и се препорачува на лица над 65 години, особено хронично болните лица, мали деца под 3 години со намален имунитет, здравствени работници со кардиоваскуларни и респираторни заболувања, како и воопшто за лица со намален имунитет. Вакцината против грип не е задолжителна и се дава на доброволна основа.